На средина од месецот сме и петок е, така што фино е да се збогуваме днес повторно со позитивна психологија. Борис Павлов по две седмици повторно на програмата на Телма Клуб, нашето издание. Бидејќи надвор во моментот се подготва веројатно повторно некоја олуја да фати како што најавија метеоролозите. Утринава апсолутно се разбудивме со фина температура, меѓутоа да, за време на викендот околу 80 до 90% колку што синоптичарите и метеоролозите споделија, ќе имаме околу 80 до 90% сигурен дожд. Така ќе биде веројатно и во текот на следната седмица, ама да се надеваме дека мајот ќе ни донесе сосема поинаква прогноза. И јас, Саша, се надевам, искрено како и сите. Знам дека многу мина, колку и да очекуваме, нели, да ги имаме во целост искреирани овие викенд активности, со оглед на тоа дека пак минатиот викенд имаме прилично убаво време. Знам дека особено ни недостасува сонцето во малце позачестена форма, но како и да е, пред нас се убави месеци. Пред нас се и убави минути, се надам дека ќе ги уживате во целост. Борис Павлов повторно денес ќе говори на темата која што ја имавме започнато, меѓутоа продолжуваме на ние поточки на кои што говориме за работи кои што одземаат нашата моќ. Стигнавме по одолговлекување да говориме за негативното размислување и негативните емоции. Знаеме дека понекогаш знаеме да се чувствуваме и бесно, или уморно, и фрустрирано, и гневно, сега особено насобрано некако се до тоа, но често знаеме да си се обидеме, да се камуфлираме со тоа, бидејќи не сакаме нели другите да не гледаат можеби како во случајот нели личност која што ке шири негативност. Е сега дали имаме сомнежи за стравови, тоа слободно да се изразиме. Нели сепак сме нормална личност и навистина позитивност има едно неверојатно влијание на целокупното здравје кај нас како индивидуа, но и премногу од неа и не е толку некогаш ќе кажат добро. Меѓутоа знаат и многу често да кажат психолозите дека embrace the negative thoughts, или зграпчете ги понекогаш и негативните емоции, бидејќи некогаш се клучни и за нашиот обстанок. Понекогаш и негативните емоции знаат да не натерат повеќе да ги цениме пак позитивните работи. Негативните емоции, мислам дека понекогаш, јас од своја лична кожа, ке кажам дека некогаш кога сум ги имал како манифест, или да речеме како сензација негативните чувства, понекогаш ја потикнуваат и ја развиваат малку повеќе емпатијата во тој даден момент, така што ќе ни даде можеби убави патокази и денес, меѓутоа веќе дали ќе се сложи со мене дека навистина понекогаш може да послужат за интересен обстанок негативните емоции и на некој начин да му дадат поинаков зачин на нашиот живот, па и самото негативно размислување ќе говориме, а можеби да се обидеме доколку нели ни дозволи времето со оглед на тоа дека секогаш имаме доста работи да споделиме, особено нели Борис на оваа тема, можеби ќе се обидеме да опфатиме нешто за недостатокот од себе почит, себе благодарност, себе вредност, недостатокот фокусот и така натаму, нели? Се со цел како ќе ни биде денеска минутите, така што верувам дека ќе уживате. Пријатели, уште и денес ќе ве поздравам секако со убаво книжевно четиво, Македоника Литера и денес подарува. Овој пат е четивото кое што го истакнавме во текот на минатиот петок со нашиот управител на Македоника Литера, така што веднаш на телефонскиот број, еве го имате испишано, ќе го доделиме четивото или романот за доброто и злото, за судбината на човекот, за представата што ги вршат луѓето спрема своите блиски и спрема себе си, за компромисите поради користолјубие, за цената за купување кариера, за изневерените мечти и идеали, за кругот на времето и животот и на човечките судбини. Станува збор за конкретно и четивото на Евтимов, заснован врз, ќе кажат, вистини настани, но богат со метафори и слики, романот кој што представува филозофско, етички и естетски тракт за пресвртите во историјата, во животот на човекот. Исти луѓе во исти ситуации си ги менуваат местата, жртвите стануваат джелати, а джелатите жртви. И едните и другите се магепсани, поточно се во магепсан круг на човечката превртливост и злоба. Книгата која што делуваме денес, слободно може да ги оставите генералите во режија, ќе ви очекува четивото во студиото на Телма телевизија, поточно во нашата телевизиска куќа, можете уште од понеделник од 10 до 16 часот или негде околу 15 до 15 часот да си го подигнете четивото, оној кој што ќе се јави прв во режија. Сега ќе ве поздравам со една убава музичка тема и верувам дека ќе се подсетиме на богатата дискографија на Queen, една од можеби најбавите нивни легендарни музички
теми, ќе се подсетиме на Who Wants to Live Forever, веднаш по рекламите, Борис Павлов и јас ве очекуваме. Убави филмски теми и во текот на овој викенд или овој месец април на програмата на Телма телевизија, верувам дека ќе уживате и со програмата на Телма клуб. Продолжуваме за оние кои што можеби нели не ги следат овие редовни програми, конкретни излагања со нашиот Борис Павлов, холистичкиот тренер, или јас ќе кажам, тој е мојот не само навистина голем пријател, туку вистински ерудит човек. Потем ќе споделам дека говориме нели за една тема која што и дадовме малку повеќе значење со поточки кои што тој ми ги посочи, на кои што нели малку повеќе и говориме, работи кои што одземаат твојата моќ. И ќе потсетам, до сега говоревме за срамот, за жртвата, за каењето, за живеењето со минатото, чувството на бескорисност, одолговлекување и така натаму. Денес ќе продолжиме да говориме за негативното размислување и негативните емоции, нели во рамки на интересот на времето, ќе говориме можеби и ќе опфатиме за поточката недостаток од себе почит, себе благодарност, себе вредност и така натаму. Борис, официјално календарот ми покажува дека точно 20-тина дена сме пропуштиле многу вака едно добро дружење, ама таман мислам дека сме сега надополнети со многу, многу, многу работи кои што треба да си ги кажеме. Добар ми ти ден. Добар ден до вас. Да, на 20-тина дена бехме пауза, ама за ништо не следа да можат нешто да сварат, да се имитират и да применат тоа што заборавиле пред да дојде пак со ново. Да, да, убаво кажано и се надевам дека за оние кои што можеби нешто пропуштија од нас, ќе имаат прилика нели еве, баш од сега да не фатат или пак нешто да проследат нели на интернет. Знаеш што сакам да те прашам? Последниот период исто така сакам да го започнам ова издание бидејќи знам многу често и ти конкретно со своите клиенти и ученици, студенти на твоите техники и методи. Многу често навистина имаш медитацијата како дел од твоето холистичко учење и пристап. И знаеш, последниот период, знаеш како ги привлекуваме некогаш работите, сами по себе некогаш се појавуваат тие наслови и теми. И навистина сакам едно твое лично прво уживање, меѓутоа кога започнуваш и за прв пат да ја преминаш медитацијата, не сум те прашал. Кога вистина ги доживеа бенефитите од медитацијата и како да направиме конкретен филтер која медитација или која конкретна техника ќе биде соодветна да речеме нели со која што започнам, бидејќи многу луѓе не знаат како да го разбистриме умот да не размислуваме во тој момент или пак да ги пуштиме мислите понекогаш да течат и кога ќе бидеме свесни да знаеме дека таа мисла дошла и сама нека си замине, не да бидеме нели со форсирање на истото. И на вистина кое влијание кај тебе и кај студентите твои веќе ученици, клиенти како да ги наречеме, вистина веќе ги почувствува придобивките, бидејќи многу често знаат веќе денес не само и спортисти и психијатри и така натаму, на вистина да го применуваат како техника медитацијата да ја применуваат во своето секојдневие и потоа да имаат и многу подобро спиење, веќе да имаат избалансирана исхрана, умот да е побистар, повеќе да има да речеме карактеристики личноста на понизност, на простување, на јасност, на љубов, динамика на слобода една. Има повеќе перспективи од кои што можеме да зборуваме за медитацијата. Ако гледаме чисто стручно, медитацијата е фокусирано внимание или фокусирана свесност. Чисто стручно ако го гледаме тоа. Тоа значи дека секогаш кога си длабоко инволвиран и фокусиран на некоја активност, си во медитација. Да речеме, многу луѓе се природно во медитација додека работат нешто што многу го сакаат и се целосно навлезени во тоа. Ако читаш некоја книга интензивно, знаеш, она по 20 сати знаат луѓе да читаат да пред добра, заборва да јаде, заборва. Стручно зборувано од аспект на neuroscience, стручно зборувано тоа е медитација. Веќе е влезен во состојба на медитација, на целосна инволвираност во нештото.
Тоа е стручниот дел од модерна наука. Има многу што повеќе да се збори, но ова е суштината. Во езотериски смисол или во духовен смисол, медитација е нешто повеќе, нешто многу поинако. Значи, пак го имаш тој аспект на фокусирана свесност и внимание и намера, но медитација е нешто што треба да ти смени мозочни бранови. Нормално, има 4 категории на мозочни бранови според фреквенција. Алфа, бета, делта и тета. Значи, бета ти е ова секојдневниот мозочен бран, што го имаш додека, не знам, одиш у ВЦ, готвиш, се караш по телефон, нормалната свесност што ја викаме. Алфа е веќе таа поблага релаксација, кога умот може да ти е поддинамичен, ама си исто отворен кон повеќе креативност и интуиција. И нелинеарно размислување, или она што ја гат out of the box thinking. Аха. И делта и тета се многу подлабоки релаксации, близки до сон или длабок сон кога си несвесен. А на истокот особено има мал милион техники развиено како да излезеш од бетата, од секојдневната реалност и додеш од алфа во длабока тета. Според модерна наука, кој си во длабок сон, не си свесен. Но на цели техники и медитации како да си свесен во сон. Значи, они се отидени во тој аспект многу далеку и добар дел од невролошки испитувања, neuroscience, денеска се вршат врз буддистички монаси, прават ЕЕГ на мозок и истражуваат нешто што кај нормален човек науката ги нема откриено, бејќи нормалниот или прозападен човек, што е поддинамичен во живењето, поориентиран на надвор, не ги достигнува тие мозочни бранови. Да речеме. И е интересно што тоа две последни фреквенции кои што се во фаза на како во фаза на рем да се доживеат и во секојдневието доколку успееме да речеме се обидеме да речеме не знам на планина дали да бидеме или во некое место како она алфа што е една убава релаксација и отвореност кон интуиција и креативност можеш да ја постигнеш не знам додека гледаш бебе или гледаш цвеќе или седиш на плажа не мислиш го гледаш пејсажот водата звукот на водата шумолење на ветер шумот на ветерот, гранките ако ги гледаш. Звукот на птици, на природа, така. Ние имаме луѓето илузија дека сме одвоени од природата, ама на најдлабоко, на најпримитивно ниво сме едно со тоа. Никој нема да се релаксира или да постигне здравје, не знам, од хеви метал или од тежок рок. Кој сакаш стави го, каков и да е по политичка, верска или не знам каква идеологија, стави го до плажа, до звукот бран, тоа си делува. Нема ти дали сакаш или не сакаш. Тој би да кажеш дека не се допаѓа, тоа делува. Значи тоа е нека условеност во нас, бидејќи ние потекнуваме, ние сме деца на планетава, на природата. Е сега, тие се тие надворешни нешто што може да те донесат во таа алфа, да си залез на сонце или изгрей сонце гаш. Други ве нешто што се длабок сон и длабока релаксација, ги постигнуваат само луѓето баш кога се уморни или претепани или пред да заспие. Науката што ја кажувам од истокот особено, не дека ја нема на западот, западна херметика ја има. Дури сум сретнал и некои православни медитации што се викаат, што не постојат во цело православие, чуме русите доста ги преминува, медитира на свеќа, на пламенето свеќа, да постигне променета состојба на свест. Моабитот ми дека особено на истокот се зачувани 5-6 илјади години традиција, на тренирање во тие методи и испитување на тие методи, да ја измениш фреквенцијата на мозочните бранови, односно да се измениш свест. И главно можеш преку физички движења, зборувавме на времето во една од преходните емисии, во физички движења особено действуваат йогата и кинеските системи, тај чи чуан, чи гунгот, потоа имаш техники на дишење, каде што имаш концентрација, визуализација на симбол или на боја и самото дишење ти изменува мозочни бранови. Поискусни луѓе знаат да контролираат работа на срце со ова, затоа што имаат воспоставуваат контрола меѓу симпатичкиот и парасимпатичкиот нервен систем. И има чисто ментални техники, кога влекуваш во медитација, користејќи некои чекори, некои ментални техники, и ја изменуваш свеста да постигнеш подлабоко
понирање во себе си, во внатрешните слоеви на битието, за кои што нормално не си свесен. Е, кога ќе дојдеш тука, можеш да правиш многу нешта. И затоа имаш и тука веќе стотици различни техники и медитација. Че можеш да работиш на своите мисли, на твоето несвесно, на твоето подсвесно, на програми, на перцепција, можеш перцепцијата да ја минуваш. А можеш да работиш на своите емоции, на своето минато, на иднина. Има мал милион техники, можеш да се фокусираш, да се изградиш, да инсталираш во себе карактерни особини какви што сакаш да имаш. Да, можеш да го најдеш, одговорот за кој си сега, можеш да го најдеш, понирајки во себе си. Обичното, плитко, површно, секојдневно размислување, бета фреквенција, не ти го дава тоа. Та е добра за да идеш до продавница, до бакал, што ви кажа старите, ама не ти помага да си свесен на многу подлабоко и посиптулно ниво. Се сеќам кога разговаравме, бидејќи знам дека и медитацијата всушност е на некој начин потик како да го избегнеме можеби негативното размислување па и самите емоции, па затоа потикнав темата. Меѓутоа секога говориш, се сеќам дека во една од емисиите ти сподели дека во некоја фаза од животот или си имал неколкви етапи конкретно кога вистина си го имал чувството на работата на себе, меѓутоа кога како се изрази сега не ми текна кога рече вистина го имав законот на привлекување. Се што посака во моментот се случи, го визионизираше и се случуваа работите. И кога ќе речеш, меѓутоа, не дека и не сум имал ситуација кога не сум паднал со фреквенцијата и така натаму. Дали медитацијата ти помогна да го пристигнеш само бранот на убаво размислување, на конзистентно седна во позитивната психологија и така натаму? Јас првпат почнав со овие нешта да се занимавам кога бев некаде од 5 до 8, тогаш ја најдов таа литература. Прилично млад. Да. Стар по душа, младо тело и стар по душа. Диол сол, индиго деца, така ќе кажат. Да. Добро, јас не ме фаќа мене тоа, јас сум многу постар од тоа. 50-ката ја гледам, не сум индиго дете, ама како и да е, имаше во Канада од секојаш добра литература и бидејќи таму растев добар дел од животот, ја најдов и читав. Праксата ја почнав во гимназија, затоа што гимназијалските денови знаат да бидат понекогаш и тешки, турбулентни, знаеш, се наоѓаш себе си. И тогаш работев со пракса, тогаш ги има некои почетни искуства што ги спомна. Да, вистината е, прво нешто што научив е дека интелектуално знаење и читање и директно спознавање или применување се многу различни работи. Значи, јас од тогаш почнав и до ден денес работам секој ден и не сум постигнал нешто што би го рекол, не знам, мајсторство. Едноставно, животот е отворен за неограничен потенцијал кој што можеш да го оставиш преку неограничена работа на себе. А ако не работиш на себе, ако мислиш дека само со читање, муабети и интелектуализација нешто ќе постигнеш, апсолутно се лажеш. Значи, медитацијата беше практичниот дел на работата за себе и како почнуваш, ќе имаш доста позитивни ефекти од почеток и ќе мислиш дека си, знаеш, многу паметен и успешен и све тоа. Во една оаза. А продолжиш да работиш, тек тогаш ќе сватиш дека си на пат кој што нема крај. Ама ако не го почнеш, ништо не си направил. Практичниот дел, медитативниот дел го користиме во оние езотерични метафизички движења. Во коучингот, да речеме, имаме слични вежби, ама не ги нарекуваме медитација. Да речеме, знаеме да го наречеме креативна визуализација. Така го реформулира 80-тите Шакти Гавейн и други, кои што се бавеа со подобрување на перформансот на човекот. Да речеме, во коучингот го проучуваме методот на Волт Дизни. Волт Дизни е ултра креативен тип, кој што своји креативни методи на работа со умот, на креирање идни реалности, ја применувал во компанијата Волт Дизни.
И има негова методологија што се проучува во НЛП, во неуролингвистичко програмирање. Е чиста медитација, можеш да ја најдеш во цела езотерија. Креативна визуализација се нарекува, никој не ја нарекува медитација, бидејќи доста луѓе од Западот имаат неоправдана теолошка теолошки отпор, мислејќи дека медитација е некое зло од истокот. Сака да кажам, дека... И неурологски не, неурологски, ако, што сака, биди будиста и православен, ако седиш и гледаш залез на сонце и слушаш вода, ти се менува фреквенцијата на мозокот и ти влегуш у медитација. Значи тоа е неоправдана и измамничка идеолошка дезинформација. Ако ги... јас од вечно со сопругата, претерано многу патуваме низ цела Македонија, имаме преубава природа и секаде кога имаш најдивична, мистична природа, имаш манастир. Ништо да не преш само да седиш и секаде има извор. Чувствуваш благословство. Медитација инстант, сакаш некеш. Така да, знаеш, она мистикот си знаеш што работи, али после на површина можеш да сретнеш други дезинформации. Да. Знаеш што сакам да те прашам? А знаеш како? Ги знаеме некои овие работи, а сепак се уште сме зависни од урбаната врева, метеш и така натаму. Меѓутоа може, не знам, ајде, ако некој добро се обиде да го маневрира сето тоа, може би во бета фреквенцијата и во урбаново. Ако работиш на себе, да речеме јас имам многу години работа на себе и уште работам, и уште сум се сметам почетник, но вистината е дека колку знаеш, умот, мозоков ти е пластичен. Се навикнува на сите нови дразби. Дури имаше студии, например, во Харлем, во Бронкс, кај што имаше секојдневно убиство на гангстери, на бандити, луѓе, без разлика од која категорија се на возраст, дали се деца или постари, кога ќе го видиш прв пат убиството, се ужаснува, што е фаќа страф, ужас, ти се повреќа. Ако на петиот пат веќе не реагираш, на десетиот ти е нормално. Ние сме пластични по природа. Ако применуваш редовно медитација, ако работиш на внатрешен, било кој квалитет, генерирање внатрешен мир, радост, позитивност, љубов, може ќе ти биде тешко првата недела, првиот месец. На првата година веќе ти се имаш реконфигурација во нервните патишта во мозокот и тоа ти станува многу по-нормална состојба. И затоа викаме успехот, тоа што му спомнам многу пати, успехот остава трак. Без разлика што и да правиш, остава трак. Ако секој ден си нервозен, ако секој ден си уплашен, ако секој ден си загрижен, ти се реконфигурираат нервните внатре патиштата и ти стануваш таков човек без да се трудиш. После некое време тоа ти е нормална состојба. Новата нормална состојба, да. Да, и тоа не ми се допаѓаше во ова корона ерата, оти е нова ера, буквално е како нели, пред 320 корона. Што воведоа еден перфиден термин, нова нормалност. Да, и јас сум ригиден околу тоа, така некако ми е... Да. Зошто не го крстат новата ненормалност? Зошто да е ново нормално? За да немаш отпор, да прифатиш што побрзо. Ама тоа е манипулација, тоа е перцепцијска манипулација. Апропо, тоа сакав да кажам. Вистината е дека е многу лесно да станеш, да паднеш, бидејќи природниот закон на гравитација, на инерција е да те повлече надолне во стабилна состојба. Секогаш ниска енергетска состојба е стабилна состојба. И ако студираш квантна физика или атомска физика... Секогаш ниска состојба е... Е стабилна. Стабилна состојба. Да, кога е полесно да го извадиш во зилото, да го превртиш? Додека се вози ако го чукнеш или кога е во мирување? Кога можеш да изгубиш рамнотежа? Ако лежиш или ако трчаш? Ако те подсопна малце, кога ќе паднеш? И инерција, законот на инерција, или е првиот Ньютонов закон. И тоа што е во природата, важи и во психата. Има огромно поклопување. Много е полесно да си уплашен, много е полесно да си негативен. Не треба многу труд и енергија за тоа. За обратното треба да се подигнеш. Е затоа мораш да имаш некоја методологија на работа на себе и дисциплинирано да ја применуваш. Најчесто
Најчесто препорачуваат, еве ако се фатиш на медитација, 20 минути са вајда, 20 минути пред спиење. Правиш чистење и ребутирање на системот. Но ако го правиш тоа една година, па две, па пет, ќе бидеш нов човек. Затоа што зема многу труд да направиш реконфигурација на нешто по-комплексно, по-високо и по-убаво. Ке ти треба труд да го одржиш тоа. Кога градиш куќа, не правиш плоча веднаш, градиш некои столбови на кои што ќе легне, па ставаш арматурата, па да се одржи конструкцијата на нешто. Редовната работа, кога ќе сакаш да пораснеш, кога ќе сакаш нешто да смениш кај себе, кога ќе сакаш нешто ново во живото да создадеш, да вложиш екстра труд и работа, можеш да го направиш тоа континуирано. Не можеш да го направиш еднаш. Така. Да. Така, имаше таков двиц кога се зезаат луѓето, вика, вчера се пријадов, од утре сум на диета, идеме кај еден ден на диета, па заутре пак се пријадува, ека вчера бев. Не можеш еден ден да си на нешто позитивно и после пак да продолжиш на старо. Не ги очекуваш резултатите преку ноќ. Макар што ќе се сложиш со мене дека не сме средина која што чесни исклучоци, нели кој како ќе допре до информацијата или да речеме до практикувањето на медитацијата, меѓутоа се уште има непопусливи да речеме или инертни ставови конкретно како да кажат а бесмислици што ќе ме сега мене медитација. Се уште наидувам и јас самиот. Можам да кажам дека последните 3 години ја практикувам, не можам да кажам многу почесто ми се случува пролет лето да ја практикувам, не знам зашто. Меѓутоа ми чувствам дека се случуваа, да речам, такви промени. Интересно е тоа што кога медитирав, благодарение со тебе и со сопругата Вале, голем поздрав, дека конкретната фреквенција или звукот на универзумот се тие, конкретно аум, тие се тие, ако не се лажам, 3 символи. И ми интересира зошто е необходно техниката на дишање и да ги имаме во текот на медитацијата овие 3 букви, да ги изговараме со целосна диафрагма и дишување и вдишување. Дишењето тоа е чиста физиологија. Едноставно ти си комплексен систем, но секој емотивен и ментален процес во себе на некој начин е поврзан и со твојата физичка експресија. Дишењето е првото нешто што го правиш кога се родиш и последното кога ти предумреш. Дишењето влие на се. Дишењето релаксира физичко тело. Дишењето знае да ослободи емотивни травми. Имаше психолошки правци што го проучува ова. Мислам Станислав Гров имаше неколку добри книги кај нас може да се најдат или да модивите. Каде што користи дишење за ослободување на трауми од минато, од детство. Во езотерија се верува дека можеш да смениш блокади по чакри, во енергија. Можеш да смениш перцепција со дишење. Има многу системи, дури и кај индијанците, од Северна Америка, па скроз до исток, со дишење менуваат перцепции. Може да смениш мисли, ментална состојба, психичка состојба. Дишењето е физичко нешто, ние сме во огромен дел физички битија и целиот систем ти е извржен со дишењето. Можеш да влиеш со дишење на срце, особено овие што работат йога и тајчи, на мозочни бранови. Инстант можеш да делуваш. Односно, кога работиш многу подолго со години, ќе имаш чудесни резултати за кратко време. На почеток може да е потешко. Така да дишењето е секогаш важно. Ако примитиш во животинскиот свет, прво нешто што прават животните кои се разбудат, стануваат, дишат, гледат, се истегнуваат, просто прават йога, пијат вода и трчаат повеќе. Не, никој не станува да пушти телевизија, да рокне музика и да јаде веднаш. Тежо како бурек. Нема тоа. Ово што го спомна за урбаниот дел, во една од предходните емисии спомнавме дека имаме ние како нација, а и во регионов е така. Од Италија до Турција имаш доста темпераментни луѓе, кои што се доста екстравертни.
да речеме во, еве, ако си живеел во странство, ако се вложиш во автобус, кога има викање во автобус и гласно зборење, се италијани, срби, грци, македонци. Ако имаш тишење и шушкање, се најчесто јапонци, англичани, германци. Е, сега, екстровертноста наша, иако и екстровертноста има убави нешта, создава култура на луѓе кои што не сакаат да влегуваат и во себе и да работат на себе и да се менуваат. И тоа е доминантна карактеристика на народите што живеат тука, што за жал им отежнува да се менуваат себе си, па затоа и како колектив не можат да направат цивилизацијско-историски скокови. Затоа што не се менуваат себе си. А колку и да има негативни појави во добар дел од западните и други обштества, испаднаа доста по-флексибилни и конструктивни во некои домени, баш заради тоа што имаат, може би, поголема мок за интроспекција. Карактеристика е во тие обштества да тие се отворија кон психологија, кон психијатрија, кон работа на себе, источни методи, западни, кон се се отворија први, кон се што е испитување на себе си. Кај нас беше екстремно тешко и уште до ден денес во оваа ера, на сите книги ти се достапни, сите видеа на YouTube, све, уште е нешто што е или сатанизирано, или луѓето не би инвестирале во тоа. За жал, се уште луѓето не би одел на коучинг или на НЛП, али би одел на одмор во Грција. Иако ова ќе ти даде нешто што ќе ти остане цел живот, а одморот е јадење, пиење, одиш у ВЦ, се враќаш, го нема. Моментална сатисфакција, да. Да. Би сакал да прашам, бидејќи кога е најубав емисијата, најчесто кога и сум разговарал нели во минатото со наши почитувани психолози и психотерапевти, знаат многу често да кажат нели дека ако целта ни е да бидеме позитивни, мора да развиеме нели на некој начин прифаќање и кон негативните емоции. Е сега, наместо да ги избегнуваме по секоја цена, нели, самите негативни емоции или сензации, понекогаш дали се сложуваш дека може да ја прифатиме лекцијата која што може да не научат, од типот нели да го зачинат нашиот живот и на некој начин негативните емоции се нели се едни вградени инстинкти за некое наше можеби преживување на нештата, како еден обстанок. Дискутабилно се. Вака, тоа што ти го кажале некои другите гости, дека треба да го прифатиш и позитивното и негативното, суштински се во право, бидејќи се што постои, овој универзум е во дисбаланс. Така, јинг-јанг? Не на метафорички план, физички план. Универзумот е во дисбаланс. Ти погледни се во гледало, јас, сите имаме една страна поразвиена од друга. Јасно. Една кемисфера од мозокот, ако бичеш повеќе од друга. Универзумот не е во состојба на мирување, во движење, се шири, во дисбаланс сме. А се што ќе се појави, секоја мисла, секоја дразба, секоја чувство, инстант во себе носи поларитет. Нема, во суштина, нема добри и лоши мисли и емоции. И ова што ќе го кажам, ќе раздразни многу. Нема добри и лоши мисли и емоции. Сите во себе, кој ќе се родат, кој ќе го доживееш, постојат со природа на поларитет. Се дувам. Во која насока или како ќе ги искористиш, дали ќе ги направиш позитивни или негативни, зависи од тебе. Например, мој учител кој ми го кажа ова, јас се шлогирав, не ми се допадна, ама испадна нека е така. Некои луѓе ќе пријават дека во присуство на тој и тој се осеќав многу лошо. Добро. Страв, шири негативна енергија. Но, ако е некој тип што редовно медитира и доста јак, има и добар енергетски интегритет, може да е во присуство на истиот и нема е ништо. Оти не дозволува да му делува. И тогаш го поставуваме обратното прашање. Тој човек навистина шири негативна енергија, да или не? Во суштина шири енергија, не е негативна или позитивна. Ако си ти слаб, ќе делува на тебе, ќе те поларизира, ќе те повлече надоле. Ако си јак, нема да делува на тебе. Еве, ова што го збориш сега се поистовети со тоа што го кажав како вове, дека за мене лично, понекогаш таа негативна емоција, потикнала да ја развијам во многу поголема фреквенција емпатијата, бидејќи на некој начин ова што го говориш сега е дека може да ги разбереме луѓето само ако ги почувствуваме во себе. Во цела духовност,
и во коучингот се базира на емпатија. Односно, еден дел од обуката, од тренингот која работиме, не е од тука, ама од тука не можеш да си исцелител. Не можеш да си добар ни доктор, ни ветеринар, ни психолог, ни коуч, ни терапевт. Тоа е од тука. Не знам дали се гледа, у срце покажаме. Така? Од тука тоа е. Емпатија. Значи, ти кажа да треба да го прифатиш доброто и лошото. Да. Зашто само така ќе ги интегрираш поларитетите с противставените сили во тебе. Ако не ги интегрираш, едниот дел, лошо беше разбрано и од некој луѓе лошо беше промовирано дека треба да бегаме од негативните емоции и мисли и да си само позитивен. Не можеш да бидеш, тоа е сулудо. Ако го јакнеш само позитивното, а другото уште живе и го потиснуваш, кога тогаш правиш таква тензија внатрешна, ке пливне. Оти енергијата тежна е да дојде во еквилибриум, во равнотежа. И ке ти се случи нешто, ке те собори да те преврти. Па пак ќе можеш да генерираш. Сакаш да ја се во равнотежа силите. Негативното можеш да го примиш. Поентата е што можеш да го трансформираш, бидејќи енергија во суштина. И да, едно од нештата што можеш да направиш е да видиш која е лекцијата за тебе. Ако ја видиш лекцијата, можеш да пораснеш и тоа ќе изгуби сила врз тебе. Живе во тебе, ма губи сила врз тебе. Ова ми даваш само насока дека најубавите луѓе, се вака метафорично кажано, а толку сме режија, така? Добро, еве завршуваме. Најубавите луѓе кои што ги познавам јас, а верувам дека ќе се поистоветиме вака сите, да речам со ова што би го кажал, не дека сум сега јас мудрец, меѓутоа дека оние кои што сум ги запознал, се всушност оние што се соочили или се запознаени многу повеќе со пораз, со страдање, со борба, со загуба и некако го наоѓаат својот пат до длабочините. Ако има време, минутка само да кажам, значи, во истокот, во Јапонија особено, сите храмови будистички, горе е храмот, по скали доаѓаш, по скалите од двете страни имаш фигури на демони. И кога дошле рано христијанските мисионери, мислеле дека вие се обожаваат демони. Не. Туку таа архитектура, тој дизайн е символички, ти говори на твоето несвесно. Додека да дојдеш до светлината, можеш да поминеш ни спеколот, ни с демоните, ни с твоите собствени внатрешни. Да, треба да доживеш и пораз, и страв, и сето тоа, ако додека те уништува, влијае на тебе и делува живе од тебе. Кога ќе го надминеш да не ти може ништо, е тогаш си се трансформирал себе си. И тоа го имаш во себе се уште, ама не влијае на тебе. Прекрасно. За крај, уште некоја вака убава порака за збогување, за следниот четврток, закажувам средба. Подсетиме да збориме за метафората на Херкулес, за метафизиката и коучингот на принципот на Херкулес. И 12 задачи на Херкулес. Запишано. Не знам како ќе му дое со термин четврток, датум поточно, да знаете, четврток, следната седмица, се дружиме со тебе. Исто и тебе, поздрав до сопругата и ќе говориме, како што кажав, баш едва и чекам за метафората на Херкулес. Важи, поздрав, чао-чао. Поздрав, чао. Борис, поздрав. Ви благодарам и вам, се надам дека уживавте. Убаво да се испратиме од оваа работна седмица за време на викендот, да се некако, осврнеме малку повеќе компонирање себе си. Марија ве очекува со уште една стандардна емисија на Телман Боланта. Јас ќе ви посакам убав остаток од овој ден и викенд, па понеделник повторно ве очекувам на истата фреквенција. Чао-чао. Дали веруваш во чудо, дали ме препознаваш, дали мислиш дека знаеш, или сега дознаваш, како стигнавме до тука, тишина тешка, студена, срце немирно чука, дали си возбудена? Дали љубовта
puta se troši, ima li rok na trajanje? Kada je se ta naša mudrost, da li je ova kajanje? Koliko je potrebno za srekja, nasmevka ili zlatnici? Na brodot narečen život, nije sme slepi patnici. Da li je emotivna kriza, da li je ova moja dom? Da li su sobstvena repriza, ili je ova samo son? Da li crno to je belo, da li se možni zameni? Da li dve te prava celo, ili se dve osameni? Se troši, ima li rok na trajanje? Kada je se ta naša mudrost, da li je ova kajanje? Koliko je potrebno za srekja, nasmevka ili zlatnici? Na brodot narečen život, nije sme slepi patnici. Da li je emotivna kriza, da li je ova moja dom? Da li su sobstvena repriza, ili je ova samo son? Da li crno to je belo, da li se možni zameni? I da li dve te prava celo, ili se dve osameni? Emotivna kriza, da li je ova moja dom? Da li su sobstvena repriza, ili je ova samo son? Da li crno to je belo, da li se možni zameni? Da li dve te prava celo, ili se dve osameni?